Ни присъте, ми причинува особена чест и задоволство, що съм овде вечера мега вас и заедно още еднъж да възгледаме значението и да промовираме филантропията како начин за изразуване на човековите хумани активности. Во Македония опамтилека човек му помагал на човек. И тоа е дел од нашата традиција. И токму на тие општо прифатливи темели на традицијата, генерациите пред нас и ние, ги надградуваме таквите релации меѓу луѓето. Живееме во света земја, во која свети Климент Охридски ја основал првата школа на хуманизмот, а горди сме и на најголемата хуманистка во светот Мајка Тереза, која е родена во нашиот главен град. Филантропијата и како термин и како појава е стара колку што е старо и самото човештво. Во денешно време тоа подразбира реализација на приватна иницијатива за постигнување на општо добро на заедницата, а во функција на подобрување на квалитетот на живот. Филантропијата имала и има важна улога во развојот на општеството, не само во материјална смисла, туку и во хумана и во етичка смисла, и бара заедничка соработка и поврзување на сите сегменти од општественото живење. Во оваа прилика би нагласил дека е се поголем бројот на обществено одговорни компании и бизнисмени кои дават значаен допринос во поддршката на многобројни хуманитарни активности, како што се изградба на детски градинки и игралишта, школи, собирање на средства за лекување на пациенти и континуирана помош на лицата со посебни потреби и хронично болните и изнемоштени лица. Ја користам оваа прилика од срце да им ги честитам признанијата на овогоденешните филантропи од Охридско-Струшкиот регион, со искрена надеж дека во иднина, со заеднички сили, ќе помогнеме филантропијата да биде дел од визијата за подобра иднина на сите. Ви благодарам.